Недозволлив е молкот од институциите за случајот со клиниката за онкологија која потресе јавноста. Граѓаните се на нуза, бараат одговори и одговорност, а надлежните, освен дека се работи на прибирање на докази како дел од предистражна постапка, до сега не откриваат детали. Обвинителството има обврска да информира јавноста, сметаат правниците. Според адвокатот Давидовиќ, институциите можат да бидат потранспарентни, како што многу пати до сега ветиле дека ќе бидат, и да дадат одредени информации кои нема да влијаат на истрагата. Можат да дадат едно свое видување на она што се превземе као действие и едноставно да ја уверат јавноста дека истрагата е во тек, дека трае и дека се преземаат соодветни действија за утврдување на вистината, фактичката состојба, пронаоѓање на виновниците, едноставно да се утврди што е вистина во целиот настан и кои се виновниците за таквата ситуација. Меѓу другото, постојано судството и обвинителството беа критикувани дека се нетранспарентни. Првиот човек на полицијата, Оливар Спасовски, во два наврати порача дека не можел да открие ништо конкретно, освен дека траа истрагата и дека се сослушуваат голем број на лица. Од обвинителството пак само има неколку штури сообщенија дека се прибираат докази и се повикуваат сите што имаат информации да ги споделат. Според правната фела, единствено во Македонија за вакви скандалозни случаи, надлежните институции не кажуваат ниту збор. Тоа е пракса само кај нас за некои определени случаи, каде што обично завршува дека сака да се прикрие или сокријат некои личности. Јесте свесни дека истото се случи и со пожарот во Тетовската болница. Имаше еден период во кој апсолутно ништо не се, никакво официјално сообщение немаше за тоа што се превзима, дали се превзима и во која насока. Ова е далеко од тоа дека е нормално и дека на овој начин се постапува. Министерството за внатрешни работи и обвинителството влегоа на клиниката за онкологија по надписите во медиумите дека на болните од рак. Наместо со одветна терапија им се давал физиолошки раствор, а скапата биолошка терапија завршувала на црниот пазар.